20 милиони евро од европските ИПА фондови за меѓугранична соработка чекаат на македонски и бугарски проекти. Ова е причина за интензивни контакти меѓу потенцијални партнери од едната и другата страна на границата. През новиот програмен период наскоро ќе биде објавен новиот повик за меѓународни проекти. Се надеваме дека и во иднина ќе аплицираме на нив, како во соработка со општина Штип, така и со други општини од регионот. Општина Штип и с други населени места в Македонија. Резултат на заедничката соработка меѓу Штип и Гоце Делчев е проектот кој опфаќа изградба на мултимедијален центар во Штип и реконструкција на градското читалиште во село Брезница во Бугарија. За нивна реализација двете општини добија по 240.000 евра. Работа тргна во добра насока кај нас. Компанијата актива е сериозна, има капацитет и брзо да го заврши целиот објект, така да се надевам до декември, каде е крајниот рок, така нешто тоа да биде комплетно завршено. В село Брезница Во село Брезница се работи на санирање на читалиштето. Променета инсталацијата, а сега се санира и покривната конструкција. Покрив. Ова е само уште една потврда дека кога има соработка, има и начини како таа да се реализира. Оно што е важно прво да има заедничка идеја. Заедничка идеја за проекти, да се види како да се спремат и понатака, јас секогаш викам дека ако има добра идеја, пари има. Има различни програми, значи имаме среќа, имаме програми на Европската унија, оде предпристапните фондови се тука, билатералната соработка со многу земји, значи различни амбасади, грантови. Досега, Источниот плански регион и округот Благоевград беа партнери во изработка на веб платформа и кластер на компании кои се занимаваат со креативни индустрии кои брои 25 членки. Идни полиња за соработка меѓу општините од двете страни на границата се инфраструктурата, економијата, културата, спортот и образованието.